Здраво, здраво! Јас сум Леонардо Кусини од Битрикс Крю и оваа година ќе бидам дел од најголемото танцово сочување во Македонија, Битрикс Танцова Лига. Битрикс Танцовата Лига е единствениот танцов камп во Македонија и еден од најголемите танцови кампови на Балканот, кои имаат за цел да промовира урбаната култура кај нас. Истовремено, тој е нашиот помилен проект, бидејќи представува една платформа преку која што се обидохме да им дадеме можност на младите артисти да го продлабочат своето знаење, главно во областта на танцот. Затоа и поканивме танчери инструктори од повеќе земји во светот со цел да ни го пренесат своето знаење на сите учесници оваа година. Така ги имаме Franklin Yu од Соединетите Американски држави, Джун Кламадо од Италија, Лизарија Бенина од Украина, Адриан Рако од Швейцарија и фристайлер од UK, кој што е еден од најдобрите танчери во светот моментално и победник на најголемиот танцов надпревар Жуз Дебют во Франција. Битрикс Танцова Лига е едно преубаво и незаборавно искуство. Зошто? Затоа што нуди еден тон можности пред се, промоција на индивидуа како танчер, имаат можност да стојат рамо до рамо со сите познати танчери кои Ивана ги наброја, од аспект на образование, едукација, што е најважно за танчер. Идејата за Денс Лигата всушност потекна баш од тоа што Лео го спомена, дека да се учествува на еден танцов камп, односно на некоја такво искуство надвор е навистина тешко, од многу причини, меѓу кои секако најбитни се финансиските причини. Па затоа и се обидовме да најдеме некакво си решение, односно некаков начин да го донесеме сето тоа што се случило во светот кај нас. Како главен дел во склоп на танцовата лига е самото надпреварување кој што се случува за време на работунците, при кое сите танчери добиваат шанса на крајот на секој час да го презентираат она што го научиле и соодветно на својата презентација добиваат определен број на бодови. Според тој број на бодови всушност ги одбираме најдобрите 20 кои потоа се надпреваруваат во гала вечерта, од каде што победникот добива доста значителна награда, тоа е спонзорство за танцов камп по негов избор на секаде во светот. Уште една можност што им се дава на оние танчери кои што се надпреваруваат е и организацијата на Бетлот 1-on-1 или 2vs2, All-Style Battle, на кој што оваа година ќе бидат суди хореографите кои што не доаѓаат од надвор. Никот на тој Бетл добива бесплатна танцова лига за следната година. Покрај тоа ќе имаме и Beatmaking Battle, што значи Beatmaking надпревар е продуцент и танчер против друг продуцент и танчер, што е концепт кој минатата година го прифатија многу добро. И оваа година за сите битмейкери пред се имаме изненадување. Судиите ќе бидат единствениот, нашиот Гоце Сав, македонскиот Примо, Александар Тодоровски, македонскиот Тимбо и третиот судија ќе биде DJ Shorty P, Панчо, ДНК, кој е многу добро познат кај нас на нашата естрада. Покрај тоа што имаме добри судии како Гоце Сав, Александар и DJ Панчо, подготивме и многу добри забави. И секако, нели, главната идеја на се ова е да се забавуваме и да вживаме. Чала на страна, дечки, ви очекуваме на најдобра хип-хоп журка во градот, ви очекуваме на најдобар денс-евент во градот и ви очекуваме на Битрикс Денс Лига 4, сите заедно.